Dobrodošli u štednu izdanje Na lice i dela. I ovaj pat vo TV Sonce. Imam čest da ve predstavam нашата гостинка во ова издание, многу добро позната личност, се пронашла и работи во многу области. Станува збор за Сузана Турунджиева, личност која што се занимава, како што сите знаете, и со музика, и со литературна дејност, а за што понатаму ќе станува збор, ќе проследите од разговорот со неа. Сузе, добре дојде во Лице и дела. Ти благодарам што одвои време и ја прифати поканата овој пат да си поразговараме. Благодарам, Мери, добре те најдов и секогаш е радост да се биде твоја гостинка. Благодарам многу. Сега би ве запрашала, што е она што е најново во вашиот живот на професионален план? Една од поубавите и позначајните работи кои на професионален план, како еден голем предизвик што си го зададов во последниве 4-5 месеци, е новата моја улога како портпарол во Европски универзитет, првиот и најстар приватен универзитет во земјава. И искрено да видам, оваа работа ми дојде како нешто што веројатно после сите мои искуства претходни разноразни, ова дојде како последица на се што имам сублимирано, учено, работено, креирано и многу се радувам за тоа што постојано сум во контакт со млади луѓе, постојано сум во контакт со студентите кои што дошле таму да си го остварат својот сон. На нашите 6 факултети навистина имаат голем избор и навистина ги имаат сите услови кои што ние во нашето време ги немавме, можеби, но јас се радувам и со нив секогаш сум чекор помлада од она што сум. Така. Многу интересно да се спомене во однос на Европскиот универзитет е тоа што се таму се одржа и Fashion Weekend, нешто што на сите нам ни е добро познато и навистина многу значајно генерално мислам и во државата, она што ги интересира нели најмладите. Ајде малку повеќе околу Fashion Weekendот, што се случуваше, како изгледаше сето тоа? Да, оваа година, мене ми е жал што јас не бев дел од предходните, но ете токму во оваа 2019 од самиот почеток станав дел од тимот на Европски, но драго ми е што токму на факултетот за арт и дизайн, кој што беше домакин и Европски универзитет во поранешната сала за печатење, се одржа, се случи овај Fashion Weekend, кој што навистина мотивираше и инспирираше многу луѓе, не само оние кои што директно се занимаваат со мода и со дизајн, туку и многу други посетители дојдоа. Имаше учесници од целиот свет, имаше многу излагачи, имаше толку голем интерес и едни од најголемите и највисоките оценки, најдобрите оценки ги понесаа токму нашите студенти, кои што се представија со извонредно креативни, уникатни креации, каде го дадоа својот максимум. И јас сум многу горда што факултетот за арт и дизајн има такви кадри кои што умеат да го извадат најважното од тие млади луѓе кои што таму се дојдени за да го креираат светот во поинакви бои, за да создаваат поинакви креации без ограничувања, без униформизам, без стереотипи, без слепо пратење на модата. Да. Мене како на жена која никогаш во животот не сакала да ги следи и да биде робинка на модните трендови, многу ми е убаво, на душава, која ќе видам млади луѓе, и не само млади, воопшто луѓе кои се изградиле свој личен препознатлив стил, кој воопшто не мора да кореспондира со актуелните бои, со актуелните трендови, со тоа дали оваа сезона ќе се носи ваква штикла или онаква штикла. Тие си го пронашли и си се идентификувале себе си во некој свој личен стил и уживаат во она што го носат и во она што го создаваат. Јас исто така си имам обидено како и ти, знам дека и ти си креативна и ти интересира оваа тема многу. Да. Сакаш да експериментираш и со текстил, сакаш да експериментираш и со се што е опипливо. И јас низ годиниве се обидував да си го изградам и да си го оформам мојот личен стил и тотално сум растеретена од она што велат модните трендови актуелни или како некој моден критичар мене ќе ме оценува како сум денеска облечена, дали сум по негов или по некој друг стандард. Да, сепак најважно е дали човек се чувствува пријатно, нели? Да. И облеката треба да ја доживува како, нели, ете, своја кожа да се чувствува. Да ти е пријатно тебе и да знае да умееш ти да си го износиш тоа со својата фигура. Така да се изрази имидж и едноставно да ти е убаво кога ќе се погледнеш во огледало. Да. Сметате ли дека кај нас таквиот начин на размислување и живење може да заживее?
со оглед на тоа што нели доаѓаат нови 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 генерации и да се излезе од оние стереотипи. Сега да не навлегувам во кодексот на облекување според одредени работни позиции, нели одредени места каде што се движиме, но дали кај нас може да заживее тоа така и на тој начин да се оценува една личност, дали е креативна, дали нешто недостига во животот на личноста? Мислам во тој правец. Знаеш, Мери, но и ти сама знаеш дека е многу тешко да бидеш издвоен од толпата. Значи, ти од оваа страна, нас проти тебе сите. Да. Но јас никогаш не патев од тоа да бидам дел од толпата, напротив, секогаш сакав да бидам своја. Не дека треба да се издвојам или да се тргнам од останатите луѓе, немам ништо против, јас функционирам во тим и цел живот работам, тимска работа, сум одличен тимски член во секој една екипа, дали било тоа во некоја телевизија или во некоја друга средина каде работев, но што се однесува до моето јас, до она како јас себе си се поимам, никогаш не сакав да бидам иста како и сите останати. Сите одат да купуваат таму затоа што тоа е ин и сега јас треба да го купам или да го носам. Токму денеска имав еден таков пост дека на социјалната мрежа Facebook, која јас максимално ја користам како алатка и не само за комуникација, не само за афирмација и за презентирање на она што го работам јас и она што за што во моментов сум задолжена на европски, ами и за да бидам во контакт со луѓето блиски на мојата енергија. Постот гласеше вака, ако не се лажам, сега ќе се цитирам себе си дека воопшто немој да жалиш ако денеска во моментов немаш со кого да го испиеш кафето, битно е да го испиеш кафето ако тоа ти предизвикува уживање и да не заборавиш при тоа дека само ретките и скапоцените птици летаат сами, додека останатите, гавраните, чавките, врапците и ластовичките секогаш летаат во јато. Значи, воопшто не е некој хендикеп да бидеш сам. Лошо е да си осамен, но да си сам понекогаш знае да биде и предност. Ке си го изуживаш кафето максимално. Токму така, се согласувам со сема. Еве сега би се обидела така некој стереотип да рушиме. Дали, за да се изгради еден квалитетен стил, треба нели, да си добро материјално поткован или пак стилот нема никаква врска со материјалните вредности? Еве, барем кај нас. Не, многу пати е докажано дека не се пресудни, не знам колкави средства да ги имаш или да ги заработуваш, за да секогаш бидеш скапо облечен. И се што е скапо не значи дека добро ќе ти стои баш тебе. Да. Напротив, некои луѓе паѓаат на таквата замка и по цена да цели богатства инвестираат во наводно добриот имидж, ништо повеќе не си придаваат вредност од она која ја поседуваат. Ја секогаш сум за содржината, а не за амбалажата. И луѓето никогаш не ги анализирав по тоа што возат, како се облечени или какви скапи обувки или ташна имаат на себе. Убаво ми е, не велам, не да видам дека е некој скоцкан од глава до петици, тоа ми е убаво, но да го видам и да го изанализирам ако имам потреба да го направам тоа. Многу побитно ми е, рака на срце, ми е многу побитно каква енергија шири тој човек, каква му е мислата, каков му е погледот и дали со зборовите лекува или предизвикува некои поинакви чувства, затоа што знаеме ние дека не живееме во совршен свет, има луѓе кои што се родени да бидат суди, да ги судат сите останати, дури кога најмалку имаат право да ги коментираат, да ги осудуваат, да ги навредуваат и да одговараат на непоставени прашања. Воопшто не сакам луѓе што ми одговараат на непоставени прашања. Јас преферирам мислење туѓо само доколку го побарам од тебе да ми го кажеш твоето мислење, тоаш го преферирам колку и да се коси со моето. Но доколку ти мене постојано ми зборуваш за работи за кои јас не те имам прашано, тогаш вистина ми пречи и нашата комуникација ќе се сведе на толку. Да. Сепак тоа нема никаква поента. Да. Се сведува на еден обичен коментар и нечие мислење кое што во моментот може би не е толку битно. Знаеш како, одамна помина времето кога ме интересираше туѓото мислење, бидејќи јас имам свое изградено.
Туѓото мислење знаело да ме заболи на 20, на 25, на 30, па и на 35 години, но после некоја таму 37-8 година воопшто не ме интересирало туѓото мислење, особено за тоа како сум облечена или дали некому мојата виткана коса му се допаѓала, па сега ќе жали и ќе ме суди зошто ја упропастив мојата виткана коса и така натаму и така натаму. Тоа е сепак моја коса и ако сум ја упропастила, так, сум се упропастила собствената коса, а не некоја туѓа коса. Да, да, да. Мислам кога ќе се разгледа подетално таквиот коментар, секогаш има некаква позадина. Тука што не е позитивно. Нека се живи и здрави, јас секогаш велам. Нека се живи и здрави. Ако тој коментар не ги исполни денес, ќе им го направи ден од поубав, јас го примам со цело срце и велам благодарам. Да. Viens, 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 on s'en va.
сега малку да поразговараме за вашиот најнов телевизиски проект во една од нашите телевизии во држава, што мене лично, како моје видување, некако така би беше среден тој проект, така би беше направен, што неодоливо ме подсетуваше на оно што вие го создавате во книжевност и литературата. Ме интересира како доаѓаше до изборот на гостите, а особено на темите, според тоа што секоја тема, токму во тој момент, барам како беше моето видување, беше актуелна тема. А и секогаш е. Да, доста захтевен проект е Недела во 3, емисија која вклучително од 9 декември минатата година, па се до 30 јуни во континуитет, одеше секоја недела и тоа во живо. Јас многу му се израдував на овој проект, затоа што јас уживам во емисиите што се емитуваат во живо, уживам кога ќе се запали таа црвена сијаличка и кога знам дека ги имам гледачите од другата страна кои во секој момент чекаат да бидат вклучени, да го чуеме нивниот став, нивното размислување на теми кои што јас се обидував да ги измислам и да ги осмислам така за да начнеме теми за кои малку зборуваме, а многу страдаме. Значи, тоа се наведувам толку многу обични теми, толку многу обични муабети, ама сепак има нешто во нив што сакаме сите да го сокриеме, понекогаш да го преименуваме во нешто друго. Среќата како еден фактор од кој сите ние сме зависни е многу коментирана состојба, но среќата ги допира многу други ситуации на нашето живење. На тоа какви се нашите животни избори кои што ги правиме, на тоа какви се нашите финансиски состојби и така натаму. Значи, се обидов да начнам теми кои се не толку многу употребени, не толку многу искористени, а сепак не се обични теми. И се обидував да секогаш обединам по троица луѓе од различни професии, со различни генерации, луѓе кои што се доволно познати на нашата јавност и кои што имаат што да кажат. И мислам дека тоа кај публиката помина одлично. Да. Мислам дека оваа прва сезона на Недела во 3 си остави трага и верувам дека остави трага и за втора сезона. Секако, јас лично очекувам и втора сезона. Но кои се вашите очекувања понатаму или кои беа вашите очекувања во однос на еден ваков телевизиски проект? Па, познавајќи се себе си, и мојата лична интуиција која за среќа ја поседувам и никогаш не ме излажала, од старт бев сигурна дека ова ќе биде гледан проект. Верував во телевизијата во која влегов на нивна покана на еден ТВ и бев потполно убедена дека ако не првите три, ама после таму четвртата, петата емисија, веќе ќе им се наметне на гледачите како една пријатна и сладка навика да додека го подготвуваат или веќе седнати се на ручек од гледачите да си ја консумираат, да си ја мезат емисијата, која си имаше една супер минутажа, 90 минути се баш супер минутажа, за да во тој дел од денот, недела, кога некои од нас сакаат и цел ден лежерно да го поминат во пижами, многумина одат наутро рано на водно или во парк и така натаму и негде на кај 3 часот се прибираат дома за ручек. И знам дека имав многу симпатични пораки на гледачи кои што ги чувам, и кои што со толку фино одбрани, спонтани зборови ја коментира енергијата која ние ја шириме со гостите. И драго ми е што успеав да спакувам еден таков добар проект, благодарение на целата наша екипа во еден ТВ која безрезервно ми помагаше и која секогаш беше тука за да се координираме одлично. А јас, како што ти кажав и на почетокот, многу добро функционирам во тим. И никогаш не сум имала проблем со лошата кореспонденција на нештата. Колку вакви ТВ проекти можат да придонесат врз позитивни промени на едно општество како нашето? Епа, колективот се менува со поединецот. Ниеден колектив не може одеднаш да се промени. Значи, да, нормално. На свеста на општеството, свеста на една поголема маса на луѓе се менува, за жал, бавно и поединец по поединец. Се додека ние не ги отвориме сите теми за кои понекогаш сакаме да премолчиме, да зборуваме за зад затворени врати, да зборуваме тивко и со помеѓу редови и во шифри,
Се до тогаш нема да имаме добри промени и се до тогаш ќе имаме недоречени работи, ќе имаме недоразбирања и ќе каскаме позади сите други развиени земји кои што зборуваат за многу поголеми нешта. Ние се уште ќе се бориме со елементарни теми од типот на како да преживееме во толку една богата земја каде природата на вистина не штедела на ништо во оваа земја. Да, и каде на вистина во оваа земја имаме толку ресурси, толку капацитети, толку потенцијал, толку талентиран народ, толку вредни луѓе. Што е жално, еве сега се ежам вака додека зборувам, што е жално кога гледаме колку илјадници од тие добри, вредни, учени луѓе напуштаат оваа земја, губејќи ја довербата овде и губејќи секаква надеж дека во идните не знам колку години ништо може да се смени на подобро. И токму тоа, сето тоа произлегува од тоа молчење и веднење глава, скривање молчење на проблемите. И оставање на секое чудо за три дена. Да, да. Немање свој став, едноставно немање свој став и луѓето мислат дека да побегнеш е најлесно. Да, според мене тоа е трагично. Мојот личен став е дека никогаш не би ја напуштила својата земја. Не знам што би ме натерало да ја напуштам и за секогаш. Не само врските роднински, односно оние кои што ми се најблиски од, ете, жал поради тоа, туку поради тоа што го имам следното мислење. Ако требало да бидам некаде, ќе ме роделе таму, а не тука. Абсолютно. Тука сум сигурно со некаква мисија и сметам дека треба да ја испочитувам. Апсолутно се согласувам дека има причини зошто сме ние дојдени да овде и тука. Так. Во ваква средина, во ваква земја, во ваков менталитет и секој треба да ја пронајде улогата зошто е пратен токму тука и токму сега. Јас имав безброј причини и годиниве последни, но и порано, да ја напуштам оваа земја, но не го сторив тоа, затоа што го следев мојот внатрешен глас. И ако некогаш ќе ја напуштам вистински, може би тоа би го направила, не знам. Не знам поради што, но ете, може би некогаш во животот и мене ќе ми се случи некоја силна причина, може би некаква љубов голема заради која јас би ја напуштила оваа земја, но ете, нека биде од задоволство, нека не биде поради некој немилна стан. Нема никогаш да биде од разочарување од оваа земја. Да, апсолутно е. Во секој поглед, така, секогаш што ми ја спочитувала својата земја, со оглед на тоа што го наведовте и вие, дека ние се наоѓаме во на такво место, во таква земја каде што навистина природата на ништо не штедела. Да. Го делам вашето мислење и навистина ми е драго и се гордеам со тоа. Само сметам дека свеста треба малку да биде подигната на повисоко ниво и што повеќе луѓе размислуваат вака, сметам дека тие промени веќе ќе почнат да се случуваат. Сега во однос на литературата, значи, за да се напише едно литературно дело, нели треба да се биде во постојан контакт со какво било литературно дело? Значи, не мора да значи тоа
да биде некој одреден жанр или да мора според некаква програма, студии или како и да е, не достига ли кај нас исто, да речам, таква свест во однос на литературата? И дали, доколку контактот со литературата би бил поголем, тогаш пак уште побрзо би се случиле промените на кои што, еве, сите кои што сме размислиле подлабоко, ете, ќе се случат, нели? Знаеш, Мери, бев едно време во голема дилема пред 2 години, дали треба јас да продолжам да пишувам, бидејќи за еден многу краток период, релативно 2,5 до 3 години, јас издадов 10 книги, напишав 10 книги, а уште 4 се започнати, се веќе во некоја сериозна завршна фаза и го чекаат финалето, и го чекаат моментот кога јас ќе се смилувам да седнам и да ги доработам и да видам која од нив ќе го има следниот честа да биде 11-та моја промовирана книга. На време толку многу ме фати криза, не пишувачка криза, јас инспирацијата и желбата за пишување си тлее постојано и си ровари таа во мене, јас и да сакам да ја сокријам не можам, но ме фати криза во поглед на она, запознавајќи ги луѓето кои што доаѓаат на настаните, разменувајќи со нив мислења околу книгите, сфатив дека еден добар дел од нив се читачи, и тоа одлични читачи, но еден друг дел кој не е така мал, се само фолиранти би ги нарекла, и доаѓаат на настани, доаѓаат на промоции од забава, а никако од љубов кон книгата. Да не ги навредам тука секако оние кои сериозно и посветено следат, читаат, анализираат, разговараат и дебатираат за секоја една книга прочитана, ми предлагаат книги кои да ги читам од странски автори или од други домашни автори кои јас не стигнувам никако да ги набавам и да ги прочитам, и среќа што има таква една армија од луѓе кои се свесни за моќта на книгата, свесни се дека Google не може да те едуцира, Google може да ти даде една краткорочна информација, да ти даде податок, да ти даде насока или да ти даде параметар што, како, каде, за некои шорткатови, но не може Google тебе да те воспитува, не може да ти го даде образованието, ниту да ти ја даде она блискост кога ти ќе си ја земеш вака книгата во раце, таа ти мириса на печат, си ја листаш страница по страница, си се навраќаш на нејзе, не дека ти не можеш во електронска форма да се навраќаш, но едно време на вистина бев исплашена дека со сите овие нови начини на живење и на делување, книгата ќе ја исфрлиме од употреба во целост. И заради тоа си дадов една пауза, и реков дека ќе почекам да видам што време ќе дојде и како луѓето ќе се однесуваат кон книгата во блиска иднина, бидејќи се почесто почна да ми се случува да добивам пораки од луѓе кои не ги познавам, да ако може да им ја пратам книгата во електронска верзија, за да не се замараат да ја бараат каде ја има, да ја читаат и да ја купуваат. И не се навредив апсолутно на тоа нивно барање, сфатив дека тоа им е начин на кој тие си ги поедноставуваат нештата. Дури и добив такви коментари, па што ќе ми е мене книга, јас немам место кај да чувам, немам ни библиотека, мене не ми треба книга. Джабе ќе ја купувам и джабе ќе ја барам, джабе ќе ја набавувам. Јасно. Значи, тука ни е потребно едно навраќање во минатото, може би во нашето детство, каде некој направил огромен пропуст. Јас, да речеме, за родендени, за блиски другарчиња, секогаш купував книга и секогаш добивав книга од моите другарчиња. И ден денеска, оние што знаат дека читам, што знаат дека книгата најмногу може да ме израдува, многу повеќе од некој парфем кој што може би некој ќе ми го купи, ама нема да ми го погоди, па ќе треба јас да го подарувам после на некој друг или ќе остане да седи на некоја полица. А книгата има вредност која навистина трае. Ќе ја читам јас, ќе ти ја дадам тебе, ти ќе ја прочиташ, ќе ја дадеш на твојата пријателка и таа книга ќе помине низ 30 раце и ќе ја направи својата мисија, нели? И затоа нејзината вредност нема цена. Да, сосема го разбирам ова. Затоа што сум веќе една година во многу близок контакт со литературата и работното место ми е такво. Навистина сметам дека книгата треба да се цени повеќе и драго ми е што во последно време издавачките куќи, значи нивните вработени таму, во последно време се трудат на
дизајнот добар на повеќе внимание, со изјава дека на тој начин би ги на тој начин би ги привлекле читачите и книгата повторно би го нашла вистинското место во животот на луѓето. Драго ми е и го очекувам тоа и навистина ете тука во тој дел сметам дека можеби и треба да се следат некои светски трендови. Денес животот не ни е нам толку шарен и толку весел и сметам дека една книга со многу убава корица може да го направи денот поубав. И воопшто дома ете така после исчитувањето да се стои на соодветно место. Никогаш не, е времето залудно потрошено што ќе го потрошиш за добра книга, што ќе го поминеш. Напротив, ќе ти загатне некои прашања, а може да ти даде и одговори кои ги трагаш цел живот. Јас да речеме, после 40-тата година во мојот живот дојдоа, во раце ми дојдоа книги кои ми ги дадоа одговорите на сите прашања што јас ги имав од дете. И тоа не е случајно, да знаеш. Тие книги сум ги имала добри 15-тина години, некој ми ги подарил и седеле и чекале, го чекале денот, мигот, го чекале кога ќе ги земам во раце, бидејќи секогаш се немало време да ги исчитам сите книги добиени на подарок и секогаш биле тие на чекање, на листата на чекање. И токму кога имаш суштинска потреба да дојдеш по некој одговор, зошто баш мене вакви нешта во животот ми се случуваат, и тогаш има некоја сила, некоја Божја рака која ти те носи, те води токму до таа книга која ги крие одговорите. Да, да, да. И ова го кажувам при здрав разум, можеби многумина кои немаат таква љубов кон книгите и немаат таква читачка желба и порив. Јас можам да ти кажам дека сум еден од зборосудениците во оваа земја, бидејќи за мене зборот има поголема тежина од било која друга материјална вредност. Зборот е оружје кое ниедно друго оружје ја нема таа сила да го да го постигне со точниот збор кажан право на место со одредена интонација и во вистинското време, бидејќи ако ти ги кажеш нештата подоцна, знаеш како секој збор има рок на траење и мораш да го кажеш, особено зборовите како извини и особено зборовите кои треба да смират некаква ситуација. Да, да, да. Еве после повеќе години занимавање со литературата и воопшто контактот со литература, нели читањето. Сметате ли дека или еве вака би го формулирала прашањето? Кој би бил според вас кодот на живењето? Накратко. Кодот на живењето треба секој да го прочита во својата душа. Ама тогаш во моментот кога ќе го изнајде патот до себе. Јас тоа често пати знам на настани да го раскажувам, дека во животот пропатував навистина многу. Имав таа среќа уште како девојче да ја патувам и Европа многу пати, додека пеев по тие големи хорови, кога во времето моје, кога јас бев дете, навистина многу се патуваше и се настапуваше и подоцна патував во мојата младост. Но ниеден пат не ми даде толку голем бенефит како што добив бенефит од патот до себе. Патот до себе е нешто што не само што ме декодира во целост, туку и ми ја врати радоста која мислев дека е атрофирана целосно. После некои неволји животни, после некои големи трагедии и загуби, јас бев убедена дека се видело моето. Знаеш како знаат да го речат тоа старите? Се видело моето. Но не само што ја отфрлам тотално таа реченица и буквално ја бришам, кој ја напишал, ама му ја бришам во целост, бидејќи моето е оно што јас ке си го напишам и моето е оно што јас ке си го замислам и кон што јас ке стремам. Никој мене не може да ми биде камен на патот, ако јас самата не си го поставам тој камен и тоа за жал, некога што и камен знае цела карпа да биде. Да. Ние најчесто сакаме виновниците да ги бараме во другите, во партнерот, во лошите околности, во влада или во, не знам, градоначалник или во, не знам, кој што тука во нашата средина. Но каде сме ние? Каде што сме ние, тој е виновен зашто мене вака ми се случува, зашто сум јас невработена, зашто сум јас, имам мала плата или дали се работи тука за предпоставен или не. Значи, секогаш луѓето кои што не си ја превземаат одговорноста, секогаш ја бараат кривицата во другите. Но во моментот кога ќе сватиш дека првично и најважно од се е да ја превземеш одговорноста за твоите избори, за твоите одлуки, за твоите чекори
и да сватиш дека големите предизвици не ти се дадени за да те уништат, туку за да ти покажат колкава ти е силата. Да. И ти не си свесна колку си силна, се додека да си силна е се што ти преостанува. Кога ќе провериш таа сила и кога ќе се увериш дека не постои невозможно, дека не постои пречка која може да ме спречи и дека секоја лоша околност ми е дадена за нешто многу подобро и за нешто многу повеќе, тогаш сваќаш дека на вистина нема камен кој нема да го тргнам од мојот пат. Да, да. Токму така. Јас сметам дека само со една добра и искрена самоанализа секој би можел да дојде до тие моменти, до таквите треба да се изоди во животот, треба да се изоди доволно. Треба да помине одреден потребно период. Е големо животно искуство и среќа да запознаеш и да сретнеш луѓе кои се бават доста со себе, со својот внатрешен растеж. Мене во голема мерка ми и јогата ми го даде сето тоа како придобивка. Бидејќи се додека не почнав да ја практикувам редовно јогата, јас не бе свесна таа каква радост може да разбуди во мене, каков мир може да ми донесе и колку многу по тој пат на медитација и себеспознание да уживаш во тишината, да уживаш во мигот, не занемарувајки се воопшто, значи не замарајки се дали си земал плата, дали надвор истура врне, дали имам автомобил или сум дојдена пешки па ќе ме изнаврне. Ама воопшто ништо не ти е важно во миговите кога си ти со себе. Да. Е само јогата ми ги даде тие придобивки и многу сум благодарна на моите пријатели, на моите јога учители од Art of Living, уметност на живење, кои што навистина ме научија како да дојдам до себе и како да мотивирам и многу други луѓе кои што живеја со огромни притисоци, под огромен стрес. Ние знаеме дека живееме во едно стресно време во кое навистина животот не те штеди, во кое навистина се будиме наелектризирани, легнуваме уште понаелектризирани. И затоа топло ја препорачувам јогата како техника на живење која е далеку од пасивна, далеку од досадна и далеку од монотона. И Бог нека ми прости што мислев дека сите јогини се некои досадни, неинтересни и асоцијални луѓе кои што се некои фрикови забегани и тука медитираат и сакаат да му покажат на светот дека се тие поинакви од останатите. Така. Што беше пресудно да се... Во кој момент одлучивте да практицирате йога? Па, ме донесе животот, мислам дека внатрешниот глас ме донесе до нив. Се сеќавам кога ми гостува, тогаш се уште работев во наша ТВ, го работев проектот Трета смена и таму често пати имав потреба од такви луѓе кои практикуваат необични техники за подобар лайфстайл. Да. И во тој период ги запознав, во тој период правевме неколку теми и забележав дека енергијата во студиото е поинаква кога тие гостуваат. Некогаш и во живо практициравме одредени техники на дишење. Имавме и аюрведски доктори кои што тука зборува за колку е важно да си со себе. Јас мислев дека е доволно да си со себе, со тоа што ќе се средиш, ќе се избањаш, ќе се дотираш, ќе се нашминкаш, ќе си супер вака на огледало. И мислев дека тоа е тоа да си со себе, но имало нешто многу повеќе од она да си физички со себе. И кога почнав да одам на часови, два пати во неделата, беа сосема доволно за мојот живот да добие целосна трансформација. И стално го повторувам тоа и стално во моите постови го нагласувам тоа дека кој пробал ги знае придобивките. Бидејќи имам страшно многу добри пријатели кои не се ни обидуваат да пробаат, мислејќи дека тоа не е за мене. Јас сум толку упорна и толку инсистирам да се обидат барем еднаш два пати во неделата да дојдат и да направат разлика. Каква бев пред часот и каква ќе бидам после часот. Тука е клучот и мислам дека тука е целата таа големина на енергијата која се споделува овде. Значи, повторно ќе речам, ниту ја загрозува нашата религија, ниту било која друга религија, значи запознав и христијани и муслимани кои што мислат дека нивната религија се коси со она што го пропагира јогата. Нема врска, се работи за едно тотално непознавање на нештата. Имаш ти, никој не ти забранува ниту да се молиш, ниту да постиш, ниту да си го правиш сето она што ти налага твојата религија. Да.
Но оно што ти го дава јогата е да научиш да дишеш, да си го проложиш животот и да се обидеш да живееш долг и безгрижен живот, без диагнози, без лекови, без тегоби, а сепак со една радост во која ќе уживаш максимално и во малите и во поголемите нешта во животот. Така. Ова еве и би го препорачала како топло би го препорачала на гледачите како една многу убава порака животна. И се надевам дека од овој разговор ќе извлечат една поента и една поука за евентуално да се пронајдат себе си. А пред самиот крај, значи, во знак на благодарност, нели, за учеството, јас ви ја подарувам ова книга «Македонски империја» на Прекрасно. Георгија Джорджа Танасовски. Прекрасно. Јас слушам за оваа книга, но никогаш не помислував дека ќе ја добијам токму тука и многу сум ти благодарна за тоа што... Навистина е богата со информации, Македонија е навистина нешто со што сите ние се гордееме и нешто што треба да го познаваме за да го засакаме уште повеќе. Така. И ви го подарувам и мојот прв албум, Life. Браво, Мери. Браво. Благодарам. Браво, ти благодарам. Многу нека се множат и таа твоја посебност, таа твоја оригиналност, верувам дека ќе ја препознаам тука и уште сега веднаш ќе си ја пуштам во автомобил. Благодарам многу. А јас ти подарувам три книги од моите 10 вкупно и се надевам дека некој нареден пат ќе има можност да ти ги благодарам подарам и останатите. Јас сум голем љубител на книги и ова навистина многу ми значи. Одлично. Не многу, премногу ми значи. Одлично. Ви посакувам се најдобро, многу, многу успеси понатаму. И уште многу убави и корисни пораки и совети за животот очекувам од вас. Па во некој наредно издание повторно ќе се сретнеме, ќе поразговараме со уште многу многу теми кои што сега ете поради временските ограничувања не ги ни начинавме. Благодарам многу, се надевам. Ви благодарам и вам што постојано сте со нас на ТВ Сонце секоја сабота во 21 часот. Продолжете да не следите. Секое добро и довидување до наредната средба.